По планските документи има уште од и 97-ма, би рекли и предходниот од 85-та генерален урбанистички план на Скопје, дека Скопје цело време има проблем на суфицит на станови. Секогаш во Скопје има повеќе станови од колку семејства. Сега се разбира дека во текот на години има нови семејства на кои ми е потребно нови станови, секако, и има семејства кои не обезбедила по разни немање финансиски можности да се обезбедат. Меѓутоа, тие се многу мал број во однос на тоа колку има многу повеќе станови и колку уште се форсира да се гради. Сме направиле анализи на некакви делови од Скопје, каде што, ако е планирано да има 10% според планот изградба дополнителна на станови, се гради 400% плюс. Останува нејасно зошто толку се инвестира, меѓутоа тука економското, веројатно економисти би требале да го кажат тоа, најлесно инвестирањето во станови. Најефтино е, најлесно е, најлесно се добиваат одобренија, најлесно се окупира земјишта и луѓето уште кај нас имаат потреба да затворат пари, оние што имаат вишок пари, да ги затворат во станови, дека друга безбедност немаат. Целата улога е на градоначалниците и на советниците. Ние се соочуваме и со советници кои воопшто не мислат за своите граѓани. Ние сме ги избрале и не ги ни познаваме кога сме ги избрале и тоа нели на нашата свест треба да се работи. Меѓутоа, тие советници лесно дигаат рака за или против за нешто што влијае на 40.000 жители и одлучуваат и за школи, и за градинки, и за урбанистички планови.